Директорот на Акционерското друштво за изградба и стопанисување со стамбен простор во Тетово и поранешен претседател на Општинската организација на СДСМ, Бобан Видоески, му дал државен стан под закуп на внукот од сестра, Воислав Трипуновски, манипулирајќи дека е социјален случај, а тој е наставник по македонски јазик во Тетовското основно училиште Гоце Делчев, информираат неофицијални извори за Алфа. Според документите до кои дојде Алфа, претседателот на организацијата на СДСМ во Тетово, Видоески својот внук од сестра го напишал дека е лице во социјален ризик, за да може од претпријатието каде директорува да му додели државен стан под кирија. На неговиот Facebook профил му ја честита венчавката на Трипуновски. Тој пак, судејќи по фотографиите кои ги објавува неговата сопруга, е далеку од лице на кое му е потребна социјална помош од државата, со оглед на неговите патувања во Дубаи. Комисијата за стамбени прашања донела решение со кое Трипуновски му доделува на внукот стан под закуп во Тетово. На Воислав Трипуновски од Тетово му се доделува стан под закуп во Тетово со статус на лице во социјален ризик до решавање на стамбено прашање. За користење на станот именувано е должен да склучи договор за закуп со АД за изградба и стопанисување со стамбен простор во Тетово во рок од 15 дена од денот на приемот на ова решение. Алфа повеќе од една недела чека одговор од владата за овој скандал, но бидејќи сѐ уште немаме одговор, одлучивме да објавиме неофицијално, не само наставникот кој се претставува како социјален случај за да плаќа евтина кирија, туку и сопругата е под закрила на државата и е дел од државната администрација. На потек е антикорупциска и останатите надлежни институции кои треба да оформат предмет за да ја истражат евентуалната злоупотреба на тетовскиот директор, кој на практичен начин го вдомил синот на сестра му.